Dobar den, dobrodojdovte u Vestite na kanalu Su. Lokalnata samouprava започнува активности за реконструкција на улицата Димитар Влахов во централното градско подрачје на Кочани. Веќе е објавен тендер за избор на најповолен изведувач на градежните работи, пошто се очекува тие да започнат во средината на оваа година. Оштетувањата на улицата Димитар Влахов во Кочани конечно ќе бидат санирани. Со објавувањето на јавниот тендер за избор на изведувач на градежните работи, Обштината презема конкретни активности на тој план. За реализирање на реконструкцијата на коловозот, планирано е да се потрошат над 53.000 евра од обштинскиот буџет, предвидени во програмата за изградба и реконструкција на улиците за оваа година. Оваа сума треба да ги покрие трошоците за целосна замена на постојниот асфалт во должина од 425 метри и широчина меѓу 6 и 9 метри. Делницата на која ќе се поправа коловозот е од Трговскиот центар до крстосницата со улиците Страшо Ербапчи и Стево Теодосиевски, при што ќе се постави асфалтен слој со дебелина од 5 сантиметри. Освен тоа, ќе се изврши замена на дел од оштетените рабници на коловозот во должина од околу 200 метри. Со техничката спецификација во јавниот тендер од изведувачот на градежните работи се бара да изврши поправка и подигање на постојните 15 шахти и 10 сливници за атмосферската вода. Тендерската постапка ќе трае до средината на идниот месец, пошто се очекува градежните работи да започнат во средината на оваа година. На реконструкцијата на една од главните сообраќајници во централното подрачје се чекаше подолг период. Потребата за поправка на улицата Димитар Влахов е неминовна поради големиот број оштетувања, но и со оглед што таа е една од најфреквентните во овој дел од градот. Сепак, со реконструкцијата не е предвидена поправка на тротуарските површини, што исто така се во катастрофална состојба. 16-те улици со кредитот од Светска банка ќе почнат да се асфалтираат најрано кон крајот на тековната година. До сега се одобрени проектите само за една третина од предвидените улици. 16 приоритетни улици во општината се уште чекаат асфалт. Според градоначалникот Димитровски, проектот и понатаму тече, а за резултатите ќе мора да се почека додека финишираат техничките формалности. Значи, подготовките кои што ги почнахме пред 6 месеци се за изработка на најпредни техничка документација. Тоа е значи за улиците кои што се најкритични во градот Кочани, тие се 16 на број и се дадени по список. Постапката со сите во делот на документацијата е завршена и првата фаза е предадена до Светска банка. Димитровски информира дека веќе има потврдни одговори од Светска банка за одобрување кредитни средства за асфалтирање на 5 од 16-те улици. Забелешките од Светска банка ќе ги прифатиме, односно ќе бидат елаборирани во техничката документација и очекуваме до крајот на месец мај да ги комплетираме сите тие, за да може Светска банка да го распише тендерот за асфалтирање на тие улици. Целокупниот проект тежи околу 1,1 милион евра и се очекува да заврши кон крајот на годината. Бидејќи процедурата е сложена, сите 16 улици мора да се асфалтираат наеднаш. Градоначалникот Димитровски го посети патниот правец кон селото Јастребник, чија изградба се интензивираше последните неколку дена. Во меѓувреме започнаа активностите за реконструкција на патот кон селото Бели. Од почетокот на годината се спроведува активности за асфалтирање на улици во полскиот дел од општината со подршка од Агенцијата за земјоделство и рурален развој. Се асфалтираат улиците Сремска и Раде Кратовче во Горни Подлог, улицата Охридска во Долни Подлог, како и улицата Васко Рисов во Мојанци. Улиците на подрачјето на градот се асфалтираат според годишна програма за асфалтирање. Здружението на приватни лекари од Кочани упати апел до невработените лица да се пререгистрираат. Кочани е со најголем број невработени што не ја исполниле обврската, а рокот истекува на 31 март. Здружението на приватни лекари од Кочани упати апел до невработените лица кои не се пререгистрирале во Фондот за здравствено осигурување. Според најновите податоци на ФЗО, Кочани е меѓу општините со најслаб одзив во пререгистрацијата на невработените лица. Во најкраток можен рок да поедат во подржната служба за здравствено осигурување во Кочани и да извршат пререгистрација.
Со тоа, како прво би го обновиле своето здравствено осигурување, би биле како активни пациенти во системот на здравствено осигурување, а воедно на тоа би искористили можноста која ја пружа државата на бесплатно здравствено осигурување за сите невработени лица. Доколку пациентот има активно осигурување, му се наплаќа само партиципација, што е минимална и определена според републички критериуми. Во спротивно, пациентот мора да се соочи со поголеми трошоци. Доколку пациентот нема активно здравствено осигурување, се наплаќа целокупниот износ на услугата која е извршена било која страна на ниво на здравствениот систем, која е за 10 пати поголема од нормалната партиципационата сума. Председателот на Сдруженијето на приватни лекари Кочани Грозданов подсети и на новините во евиденцијата на пациентите кај матичните лекари. Со модернизацијата на здравството, со воведувањето на компјутерската техника во здравствениот систем, како и со имплементацијата на ИЗИС, интегрираниот здравствен информатички систем, сите здравствени установи во Република Македонија се во една мрежа. Тоа значи дека при секоја посета на пациентот во било која здравствена установа, дали од приватен карактер или јавните здравствени установи, со само еден клик лекарот има увид во здравствениот статус на пациентот. А здравствениот статус означува дали пациентот има активно здравствено осигурување или нема активно здравствено осигурување. На ниво на држава, половина од невработените лица евидентирани во Агенцијата за вработување на Република Македонија не извршиле пререгистрација. Кочанските музичари ќе одржат нов хуманитарен концерт за да го помогнат лекувањето на млада Штипјанка. Средствата што ќе се соберат од концертот се само дел од помошта што е необходна за да се спаси еден човечки живот. Да пееме за Оле е мотото под кое кочанските музичари ќе одржат хуманитарен концерт за 20 годишна Штипјанка. Се работи за студентка на стоматологија на која е потребна итна медицинска терапија, па кочанци на овој начин се организираат да ги соберат потребните пари. Иако таа не е директно поврзана со музиката и музичките случувања кај нас, членовите на неколку рок, поп и джез групи велат дека на овој начин сакаат да ја овозможат нова животна радост на својата нова пријателка. Значи, идејата беше пред се да ја помогнеме на младата Штипјанка Оле, која треба да отиде на хемотерапија и недостасуваат финансиски средства. По повод тоа, сите млади музичари од Општина Кочани се собравме да организираме хуманитарен концерт, се со цел да ги собереме средствата кои се потребни за да си го спаси живот. Иако на почетокот концертот бил замислен како вечер на рокерска музика, на концертот ќе има музика од повеќе стилови. Ке биде рокерска, ама не можам да кажам дека 100% ке биде, значи ке има и поп, и сол, и фанк. Значи, локалната сцена у Кочани издобилува со повеќе стилови, веќе првата класа на дипломирани джезери во Македонија, голем дел од првите дипломирани джезери се кочанчани, така да ќе биде интересно и ќе биде забавно, ги повикам сите. На поканата на организационниот одбор, без размислување одговориле поголем број музичари, кои сакаат да учествуваат во хуманиот гест кон младата Штипјанка. Ке учествуваат сите локални бендови од Кочани. Концертот ке се одржи на 3 април, четврток, во дискотека Пулс. Така јавно ги повикувам сите жители на Кочани, Штип, Виница, да дојдат, да ја покажат својата хуманост, бидејќи тоа некому значи живот. Ова нема да биде прв ваков настап на кочанските музичари. Пред два месеци тие ја наполнија спортската сала кај гимназијата на хуманитарниот концерт за малиот Петар Николов, кому му беше потребно лекување во Италија. Културните работници го одбележуваат 27 март како светски ден на театарот. Без професионална театарска сцена, Кочани одамна е исклучен од одбележувањата и прославите, без изгледи состојбата да се промени и во блиска иднина. Од 1962 година во повеќе земји од светот започнало одбележувањето на 27 март како светски ден на театарот. Од пред 17 години пак, кон одбележувањето се вклучи и Македонија со своите 12 професионални и поголем број аматерски театри и театарски групи во повеќе градови од државата. Меѓу нив е и Кочани, град во кој пред околу 6 децении постоела професионална театарска сцена, а денес таа е само во сеќавањето на постарите кочанци.
Денешните генерации се едногласни дека театарот им е потребен, иако имаат малку време да размислуваат за него. Па не е време на работа. Од 7 до 5 нема време, ти кажу, не да. Пошто тука во нашиот град нема многу театарски представи, најчесто и затоа, како главна причина. Еднаш месечно, бидејќи претежно одиме во Скопје. Тука театарот е многу помалку застапен, опочен. Па, не одиме баш многу време, ама треба да одиме со за некој време. Од школата организират нешто таму, ќе одиме. Слабо одиме, слабо. Напред кој бием помалку да одиме, се слабо одиме, слабо. И покрај десетината професионални актери и режисери кои во изминатите 2-3 децении дипломираа на драмските академии во Македонија и странство, во Кочани и понатаму не може да се зборува за професионална театарска сцена. Повремените изблици на театарско движење се сведуваат само на добра волја и упорност на поединци, кои со аматерските групи колку толку одржуваат некаква театарска кондиција. Организирањето на Драмскиот аматерски фестивал и 2-3 премиери годишно на аматерскиот театар во Центарот за култура, како и повремените гостувања на групи од страна, останаа единствената замена на Народниот театар во Кочани, кој некогаш му давал урбан шмек на градот, што, иако неколкукратно помало денес, бил духовно многу побогат. Со повеќе свечености и промоции, Универзитетот Гоце Делчев го одбележа патрониот празник. На 7 годишнината од формирањето беше речено дека Универзитетот го оправдал постоењето, при што според успесите и бројот на запишани студенти станал втор во државата. 7 годишнината од формирањето, Универзитетот Гоце Делчев ја прославува со 13 факултети, близу 20.000 студенти и второ место во државата според рангирањето на Шангајскиот институт. Освен тоа, празникот е повод за вселување на ректоратот во нови простории во зградата на некогашното училиште во Ново село. Дел од универзитетот е и правниот факултет во Кочани, каде од пред една година има и дисперзирани студии по економија. Од управата на Гоце Делчев се горди на досегашните постигања и обезбедувањето соодветен наставен простор. Тоа не значи дека нашите активности со реновирање и градење на нови објекти ќе заврши, но првата фаза, да ја кажеме, која беше и суштинска, е веќе завршена. Од универзитетот очекуваат најдоцна до почетокот на следната студиска година да почнат да се користат нови простории за потребите на факултетот за медицински науки. Според ректорот Митрев, потврда за успехот на универзитетот Гоце Делчев е што за 7-те години од постоењето тој е второрангиран во Македонија. Тоа е резултат на целокупното работење на универзитетот во изминатите неколку години. Според Митрев, Универзитетот Гоце Делчев годишно одвојува по 5 милиони денари за научно-истражувачка работа за издавање научни трудови, кои имаат влијание врз развојот на научната мисла во државата, а од друга страна, високообразовната установа ја позиционираат повисоко и во светски рамки. Кочанското здружение на пензионери бара нови учесници во активностите што ги спроведува како дел од програмата за работа. За таа цел упати јавен повик до заинтересираните членови да се вклучат во повеќе културни и спортски дисциплини. Здружението на пензионери од Кочани ќе го мотивира членството за поголема активност и вклученост во секциите што работат во негов состав. За таа цел деновиве управата на Сдруженијето упати и јавен повик до своите членови да се вклучат во редовните активности што се зацртани во програмата за работа. Повикот се однесува на пензионерите и пензионерките кои имаат желба и можност да станат дел од културно-уметничкото друштво при Сдруженијето, односно да исполнуваат народни песни и да се вклучат во играорните активности. Исто така, заинтересираните членови можат да се пријават за учество во повеќе спортски дисциплини. Нови членови се бараат за екипите во стрелаштво, пикадо, шах, влечење јаже, табла, домино и фрлање кугла во машка и женска конкуренција. Освен тоа, пензионерите можат да се вклучат и во екипите за скок од место, тробој и трчање на 80 метри. Пензионерките пак, кои се чувствуваат физички и здравствено способни, можат да ги пополнат местата за спортските дисциплини двобој и трчање на 60 метри. Формирањето на екипите ќе овозможи пријавување за учество на редовните спортски надпревари на здруженијата што се организираат на регионално и државно ниво.
пријавувањето на пензионерите и пензионерките за учество во споменатите културни и спортски активности е во просторијите на Сдруженијето на пензионери од Кочани најдоцна до 10 април. В петок, 28 март, во прва официјална посета на Општина Виница ќе престојува неговата екселенција Олег Шчербак, вореден и ополномоштен амбасадор на Руската Федерација во Република Македонија. Агендата предвидува средба со градоначалникот на Општина Виница Емил Дончев, посета на Средното општинско училиште Ванчо Прке и посета на јавната здравствена установа Здравствен дом Виница, како и посета на фирмата Мак Прогрес, позната со брендовите на производи Сончева долина, Винчини, Армонија и Натура. И за крај информацијата од спортот. Виничкиот мотоклуб Винеам Викендов ја организира ендуро трката. Рокот за учениците кои сакаат да бидат дел од случувањето истекува наскоро. Во недела 30 март мотоклубот Винеам од Виница ја организира ендуро трката Виница 2014. Агендата од 10 до 11 часот предвидува собирање и пополнување на потребните документи во ресторанот Делмаче Виница, а од 11 до 12 часот е пробното возење на ендуро патеката што се наоѓа во околината на Виница. Во периодот од 12:30 до 14:30 е одржувањето на трката, пошто е предвиден и заеднички ручек за учесниците. Сите љубители на овој спорт кои сакаат да учествуваат и да се надпреваруваат, треба да се пријават најдоцна до петок, 28 март до 20 часот. Тоа беше се што ви подготви информативната редакција на Канал 8 за вестите. Ви благодариме што бевте со нас.